Во тек се активности за уредување и разубавување на просторот околу гимназијата кој досега беше запуштен, истакна градоначалникот Иван Јорданов. За уредување на едно запоставено место во рамки на гимназијата Славчо Стојменски, еден зелен појас кој што дополнително ќе се уреди со нови канделабри, со урбана опрема, заштитна ограда и исто така местото кое што беше предвидено за фонтана, која што беше подолги години нефункционална, со оштетена инсталација, ќе добие нова содржина, односно нова модерна фонтана, која што во годините кои што следат ќе биде функционална, како што доприлега на едно централно училиште на гимназијата Славчо Стојменски, која што е ликот на градот Штип. Значи, сѐ е тоа планирано во нашиот буџет и се трудиме, значи, да направиме подобрување на условите. Освен ова, ќе реконструираме, односно ќе бидат променети светилките во спортската сала на нашето училиште, со тоа што ќе бидат поставени штедливи и заштитни светилки во салата.